Режисерот Столе Попов е роден во 1950 година во Скопје, во семејство на филмски работници. Дедото Стојан, професионален фотограф на почетокот на 20-тиот век. И таткото Трајче, камерман и режисер, еден од пионерите на југословенскиот и македонскиот документарен филм. Во допир со филмската магија уште од детството. Желбата за филм му се ради уште во младоста и спонтано се развива. Во интервјуто за списанието «Тајм» од 2012 година, ќе каже: «Како дете, никогаш не верував во вербална комуникација. Не ме интересираше да ги слушам луѓето како зборуваат. Она што ме привлекуваше, беше нивното однесување, гестикулации и емоции. Ме привлекуваа човечките лица, малите и небитни гестови и реакции, скоро невидливи за човековото око». Откако дипломира филмска режија на Академијата за театар, филм и телевизија во Белград, од 1978 до 1988 работи како режисер во Вардар филм, а во 1985 и 1986 е и директор на оваа филмска куќа. Кариерата ја започнува со документарни филмови, кои освојуваат бројни награди и оставаат силен впечаток на целиот простор на тогашна Југославија. Од првиот «Алкалоид» во 1974 година, «Оган» во 1974, «Австралија, Австралија» во 1976, до «Дае» во 1979-та, филм кој му донесе номинација за Оскар, Гран При на фестивалите во Оберхаузен и Лјубљана, Злато на филмскиот фестивал во Белград, Сребрен бумеранг на фестивалот во Мелбурн и специјална диплома на филмскиот фестивал во Лондон. Овој филм му обезбеди и ново поглавје во неговата кариера – играни филмови. Можам да викам, да пеам, да се дерам, да плачам. Не знам дали ќе ме разбереш, Стрико Борис. Убаво ми е околу душата. Убаво. А двајца сме. Неговиот прв игран филм е «Црвениот конј» во 1981 година. Како што ќе каже реномираниот филмски критичар Илинденка Петрушева, во никој случај не е дебитанско дело по своите несомнени драмски и визуелни квалитети. Со вториот игран филм, «Среќна нова 49-та», Попов го достигнува врвот во кариерата, а следи и втората номинација за Оскар, покрај голем број награди од други реномирани филмски фестивали. Овој филм останува едно од најдобрите достигнувања во југословенскиот филм досега. Плаши се. Не мораме веќе никогаш да се видиме. Музика! Вештачки дожд! Со «Тетовирање» во 1991-та и «Gypsy Magic» во 1997-та, Столе Попов го потврдува своето место во врвот на балканската кинематографија. Седам јас
Vaka jedna kupa sam. Mi je nekako gubačke. Je li ti 20 cajken? Druže, dobar dan. Kažem, dobar dan. Kako ste, kaže druže? Kajem, dobro. A kakav je ovaj kufer? Kažem, kufer kao kufer, prazan. Otvori. Kajem, neću otvorite sam. Mo, otvori kad ti kažem, pizda ti matira, otvori! Ne bosi, ako slučajno nađemo bombe ili nešto slično. Otvori, kažem! Otvorim, normalno kofer kao kofer, prazan. A, ptico, znači, tu smo, tu smo. Sa čime si hteo da ga napuniš? Ajde, priznaj! Priznaj, sa čime si hteo da ga napuniš? Ajde, priznaj! Kajem, a šta da priznem, šta da priznem? Priznaj, pizda ti materina, priznaj! Priznaj kad ti kažem, priznaj! I ime tepaj, ime tepaj! Priznaj kad ti kažem, priznaj, pizda ti materina, priznaj! I love you, Gypsy! I love you, Gypsy King! I love you! Muzika! Strašna greška ve izlaža, loše političan. Po подолга пауза се враќа со до Балчак и уште еднаш покажува дека суверено владее со магијата наречена филм. Ни браво немас! Ни га знажив ти све најмилу народинка! Баси ми Фебушка. Шо се? Ima jedan princip, princip nema. Ima samo prilagodovanje. Ništa će brajem ovog rada. Budi me pre napal! Da ti ga oslobodi me, ve! Zajko, koko, rajko, zajko, serbezlija. Popov ostava suptilen potpis vo site svoji igrani filmovi. Појавувајќи се во епизодни улоги во стилот на Хичкок. Покрај врвните филмски остварувања и повеќе од 50 награди и признанија на врвни европски и светски фестивали, Столе Попов има големо влијание на македонската кинематографија и со својата долгогодишна улога како професор по филмска режија на Факултетот за драмски уметности во Скопје. Од неговата катедра излегоа многу нови генерации на македонски режисери. Тој е еден од основачите на првата приватна продукциска куќа «Триангл Филм», и член на Европската филмска академија од 1997 година. Столе Попов, заслужен граѓанин на Општина Карпош.